39 дена по ред низ македонските градови се одржуваат протести во организација на иницијативата за заедничка Македонија, на кои граѓаните секојдневно ги повторуваат пораките за отфрлање на тиранската платформа и зачувување на унитарниот карактер на Македонија. Учесниците на протестите со развјорени македонски знамиња и црвено-жолти симболи на државноста мирно и достоинствено искажуваат својата решеност да истраат во напорите за зачувување на унитарноста на Македонија, во одбрана на Уставот, името, грбот, знамето и химната на Република Македонија. Република Македонија се наоѓа во еден тежок политички момент. Ние, граѓаните, од сите вери, од сите националности, од сите народности, повеќе од 30 дена сме на браникот на татковината, да ја одбраниме од оние кои што сакаат да го редефинираат нашето општество и од мултиетничко да го направат бинационално. Република Македонија е дом на сите, заеднички дом на Македонци, Турци, Албанци, Роми, Бошњаци, македонски муслимани, Срби, Власи и сите оние кои што живеат на ова подрачје, живееле и ќе живеат. Од Граѓанската иницијатива за заедничка Македонија најавуваат дека нема да се откажат од присуството на улиците. Протестните маршеви ќе продолжат се додека не бидат усвоени сите нивни барања, односно се додека сите политички субјекти во државата не ја отфрлат во целост така наречената тиранска платформа.